Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 17 оздравени пациенти. Во изминатото деноноќие не се регистрирани починати пациенти како последица на ковид-19. Во последните 24 часа направени се 258 тестирања, а регистриран е 21 нов случај на ковид-19. Во Скопје 12, во Тетово пет, во Куманово три и во Штип еден случај. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1999, бројката на оздравени пациенти е 1439, на починати е 113, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 447. До сега во земјата се направени вкупно 25.528 тестирања на ковид-19. Од вкупниот број направени тестови во изминатото деноноќие, 13 теста се во рамките на скринингот. Тестирањата се направени преку центрите за јавно здравје во Велес, Кочани, Куманово и Скопје, при што не се регистрирани позитивни случаи на ковид-19. Министерот за здравство доктор Венко Филипче утрово се обрати на социјалните мрежи со контрареплика на поглаварот на исламската верска заедница Сулејман Реџепи, кој пак вчера при празнувањето на Рамазан Бајрам го прогласи коронавирусот за мртов. Го почитувам празнувањето и силно верувам дека тоа се значајни настани за сите нас, независно на која вера припаѓаме. Им благодарам на граѓаните кои што се придржуваат кон мерките, а кои за жал понатаму можат да бидат изложени на ризик поради оние кои што тоа не го прават. Коронавирусот ниту е мртов, ниту е заминат, дополни министерот Филипче.